Според вчерашните информации на Министерството за здравство, од направени 2510 тестирања, беа регистрирани 627 нови случаи на ковид-19, во Скопје 250, Куманово 36, Дебар 8, Штип 12, Прилеп 35, Тетово 21, Струга 26, Велес 25, Битола 25, Охрид 21, Кавадарци 31, Гостивар 24, Гевгелија 12, Струмица 23, Крива Паланка 8, Радовиш 4, Кочани 20, Пробиштип 7, Демир Хисар 2, Пехчево 1, Берово 13, Валандово 6, Делчево 5, Кратово 1, Свети Николе 6, Кичево 7, Ресен 4, Неготино 14. Вчера починаа 14 лица, четири пациенти од Скопје, еден од Куманово, четири од Прилеп, еден од Струга, еден од Битола, еден од Охрид, еден од Кавадарци и еден пациент од Гевгелија. Од нив двајца пациенти се починати вон, останатите се починати во болнички услови. Вчера Институтот за јавно здравје регистрираше 644 оздравени пациенти. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 79.815. Бројката на оздравени пациенти е 56.743, на починати 2354, а бројот на активни случаи во моментов изнесува 20.718.